моја одговорност. Го избравме за да ја концентрираме важноста на секој поединец. Преку непосредните избори, граѓаните преку својот глас ја креираат заедничката иднина и затоа секој од нас ја носи одговорноста да даде свој придонес да се избегнат можните злоупотреби, изборниот процес да биде фер, во демократски амбиент, со слободно изразување на волјата на граѓаните, преку обезбедување на тајност на гласањето. Името на платформата во исто време е и наш заеднички слоган, кој првенствено е насочен кон припадниците на ромската заедница, но и кон сите граѓани со право на глас и оние кои до 11 декември за прв пат ќе се стекнат со право на глас. Логото на платформата «Мојот глас, моја одговорност» го симболизира ромското знаме со знакот «Точно», кој ги го следи слогано «Демократијата работи за развој на ромската заедница», што само по себе значи дека со развојот на демократијата и демократските процеси во Република Македонија ќе се развива и ромската заедница. Со охрабрувањето за активно учество во политичкиот систем на ромите во Република Македонија и давање придонес за развојот на демократијата и демократските процеси во Република Македонија. Платформата «Мојот глас, моја одговорност» ги има поставено следните цели: политичка едукација на припадниците на ромската заедница и обезбедување на услови за спроведување на избирачкото право. Активно учество на припадниците на ромската заедница во политичкиот систем, креирање на јавни политики, донесување на одлуки и нивно спроведување. Наметнување или влијание за наметнување на приоритетите за развој на ромската заедница во агендите на политичките партии, обезбедување на отчетност и транспарентност од изборните представници во парламентот во Република Македонија преку фер и демократски избори и придонес на ромите кон развој на демократијата и демократските процеси. Сметаме дека остварувањето на ваквите поставени цели ќе придонесат квалитетно учество на ромската заедница во изборниот процес и незино поголемо влијание преку кој ќе ги наметне потребите за обштествено, економско и социјален развој кај политичките субјекти во обштеството. Исто така веруваме дека овие цели ќе придонесат за зајакнување на позицијата на ромските граѓански организации и нивно поголемо влијание во обштеството на локално и национално ниво, поголемо влијание во спроведувањето на меѓународните декларации, конвенции, договори, домашно законодавство и стратешки документи кои се однесуваат на заедницата на ромите во Република Македонија. Организациите на платформата «Мојот глас, моја одговорност» ги поделија сферите на географско делување согласно изборните единици во Република Македонија. Секоја од организациите разви собствен сет на активности, но на ниво на заедничко делување еден дел се усегласени тие. Ние не претендираме да се појавиме на листи на гласење за време на парламентарните избори, меѓутоа имаме намера да ги наблюдуваме. Наша цел е да она што е наша активност да го представиме на политичките партии. Дел од политичките партии нашите колеги ги посетија. За ваша информација, платформата пред се предвидува вклучување на ромски граѓани, меѓутоа отворена и за другото граѓанство кои се заинтересирани да дадат придонес околу оваа наша идеја. Во делот на информирање и консултирање со политичките партии, да ви информирам дека со дел е направени од една консултација, вака во неформален разговор, и морам да ви кажам дека тие изразуваат скепса. Не од тоа дека не можеме да успееме, туку напротив, од тоа дека гледаат во нас сериозна закана. Тие мислат дека ние ќе бидеме некое друго политичко тело, кое што ќе им биде пандан на нивното делување и нормално гледаат опасност. По информацијата дека ние ќе бидеме само на старт, тело кое што ќе придонесе кон реализирање на политиките, тие рекоа да, па можно е. Инаку, официјално, формално, немаме заземено став и разговори со политичките партии, тоа ќе ни биде задача во текот на наредниот период. Идејата на платформата е да помогне на граѓаните да ги идентификуваат потребите во нивните заедници и во моментот кога политичките кандидати, односно идните пратеници, кандидати, кога ќе сакаат да ги посетуваат, идејата е проблемите на нивните заедници да бидат представени пред таквите кандидати,
и тие да бидат земени во програмите на политичките партии. Воопшто не сме размислувале некому да го насочуваме политички како треба и што треба да работи, така и на кон политичките партии на Бога. Тие имаат своји програми најверојатно, тие знаат што треба да работат во едни вакви парламентарни избори и нивните програми се живна работа. Тоа е и немаме идеја да им се мешаме и да бараме политички тие да се здружуваат или да прават некакви си коалиции. Тоа е единна работа и се надеваме дека тоа правилно ќе си го направат.